Невообичаена пена го покри вливот на реката Лепенец во реката Вардар во Скопје. Пената беше забележана по течението на Вардар. Каква е моменталната состојба, ја прашуваме Маја Стојановска, која повторно вклучуваме оттаму во живо. Маја, каква е сликата на вливот на Лепенец во Вардар во моментов? Така, Тања, екипата на Канал 5 се уште се наоѓа овде на терен, каде што практично реката Вардар се влева во реката Лепенец. До пред неколку часа, практично овде на ова место каде што ние се наоѓаме, целата површина на водата буквално беше прикриена со ова бела, густа и мистериозна пена, која што овде се појави некаде од утринските часови, особено беше изразена некаде во попладневните часови, околу 14 и 15 часот. Сепак, со оглед на тоа што овде течението на водата е навистина брзо, во овој момент, како што можат да забележат и нашите гледачи, иако пената е намалена, таа сепак се уште е присутна. Инаку за оваа состојба веднаш до градските служби алармира загрижени граѓани, па веднаш потоа околу 15 часот инспекцијските служби од градот Скопје заедно со инспекторите од Министерството за животна средина пристигна овде на терен и направија еден увид. Исто така овде можевме да забележиме присутни и представници од јавното претпријатие Водовод и канализација. Нивните инспекцијски служби исто така зема мустри од водата, тие ќе бидат испитувани во нивната лабораторија. Целта е за да се утврди практично од каде потекнува ова пена, дали исто така има и загадување на самата вода. Заедно со сите овие екипи на терен, овде веднаш пристигна и градоначалникот на град Скопје Орце Ѓоргиевски, кој што изврши увид на самото место. Според неговите информации, како што тој претходно изјави за Канал 5, кажа дека најверојатно станува збор за неодговорно работење од страна на фирма со интегрирана еколошка дозвола. Такви фирми низ течението на оваа река ги има многу, па истрагата треба точно да утврди за која компанија станува збор. Инаку Ѓоргиевски потсети дека и во минатото овде имало вакви слични појави, но кажа дека овој пат градските служби нема да бидат толерантни, а исто така ги повика и централните власти да постапат и да ги санкционираат соодветно согласно закон. Тука предлагам да го слушнеме Ѓоргиевски. Овде станува најверојатно збор за одредена супстанца која што истекува од објект кој што е А категорија, за кој што централните институции имаат надлежност, но сепак излезени се и од Министерството за животна средина, како што кажав, во координација со нашите инспектори во моментов прават испитување на состојбите, односно кој би бил причинителот на оваа настаната состојба. Претпоставам дека станува збор за одредена неодговорност на некои од индустриските објекти кои што се наоѓаат во непосредна близина овде, но не можам да кажам за кого се работи додека не ги добиеме точните информации. Нема толеранција, нема да има ни овој пат, секако сето она што е во рамките на нашата надлежност, ние ќе го покриеме како град Скопје и ќе има постапувања, сето она што е обврска на централните институции, нивна надлежност, ја апелирам, јас разговарав и со заменик министерката за животна средина, да си постапат согласно законите и да нема толеранција за никого. Така, на терен се уште практично се наоѓаат инспекторите од Министерството за животна средина. Оттаму кажа дека во овој момент, со оглед на тоа што истрагата се уште трае, самите испитувања се уште траат, тие не можат да споделат повеќе детали со јавноста, единствено посочија дека и тие земале мостри од самата река, кои што треба да утврдат дали самата вода е загадена од оваа супстанца. Овде па се надевам дека повеќе информации би имале во текот на утрешниот ден. Информациите за сега од овде се тие. Студио.